Во случај на смрт на член на задолжителен пензиски фонд, чии членови на семејството имаат право на семејна пензија, вкупниот износ на средства на сметката на тој член се пренесува во фондот за пензиско инвалидско осигурување и целосната исплата на семејната пензија се исплаќа од фондот на пензиско инвалидско осигурување по исклучок доколку акумулираните средства на сметка на членот се повеќе од износот потребен за исплата на семејна пензија. Тогаш корисникот на семејна пензија може да избере наместо таа пензија да користи пензија од вториот столб. Кога починатиот член на заложителен пензијски фонд нема членови на семејството кои имаат право на семејна пензија, тогаш средствата на сметката на тој член стануваат дел на оставинската маса на оставителот, односно како наследство, и со нив се постапува во согласност со Закон за наследување.